Водата значи живот и таа е дефицитарен ресурс за кој што сите ние мора да се грижиме, водејќи се од обврската да го обезбедиме овој ресурс за сите населени места во Делчево. Изминатите години интензивно работиме, максимално посветено за да обезбедиме чиста вода за пиење во Делчево. Во моментот работиме на најголемиот проект во историјата на Делчево, со помош на Швајцарската конфедерација и нашата влада, односно градиме комплетно нова пречистителна станица за чиста вода за пиење во Делчево. Со други проекти исто така ја заменуваме целата азбестна мрежа со ПВЦ инсталација, така да во моментот се завршуваат проекти во должина од 5,7 километри, со што 90% од целата азбестна водоводна мрежа ќе биде со ПВЦ инсталација, а со самото тоа делуваме на заштита на здравјето на нашите сограѓани. Очекувам овој период да добиеме конечна одлука од швајцарската влада и нашето Министерство за животна средина за дополнителна инвестиција од 1,5 милиони швајцарски франци, со кои што средства ќе се реши водоводниот систем во село Вирче, изградба на нови бунари во Делчево отработилиште и сите оние потребни компоненти, со што Делчево комплетно ќе добие современ водоснабдителен систем кој што ќе гарантира одличен квалитет на водата за пиење и минимум загуби. Со оглед на тоа дека денес е Светскиот ден на водите, мене ме посебно радува фактот што најмладите од децата од градинките, учениците, учествуваат на овој настан, се со цел да го истакнат значењето на водата, а со наградите кои што ќе бидат од оваа трка, децата ќе ги донираат на учениците со посебни потреби и додаваме хуманитарна компонента со која што ќе помогнеме на децата со посебни потреби во нашиот град. Повеќе за проектот. Значи, по повод 22 март, Светскиот ден на водите, Јавното комунално претпријатие Бегалница Делчево, како давател на комунални услуги, активно се вклучува во одбележувањето на овој датум со масовно учество на учениците, со цел да се запознаат и граѓаните и посебно младите со значењето на овој значаен ресурс. Наша обврска како јавно комунално претпријатие и наша должност е да створиме услови за здрав и квалитетен живот за нашите сограѓани, а водните и водните ресурси се еден од основните предуслови за тоа. Со поддршка на Владата на Република Македонија преку Министерството за животна средина и просторно планирање, Општина Делчево, преку нашите донатори од Швајцарската конфедерација, активно сме вклучени во овој процес и преку проектот за водоснабдување на Општина Делчево ќе обезбедува оваа цел, обезбедување на доволно количини на здрава и чиста квалитетна вода за пиење. Покрај оваа основна цел, наша обврска и должност на нас и на сите наши сограѓани е за одржливо управување со овие водни ресурси како наше непроценливо богатство. Во оваа прилика сакам посебно да изразам благодарност на сите учесници на овој настан, на сите правни и физички лица кои дадоа свој допринос во збогатувањето на настанот, а на сите даватели на комунални услуги кои се во делот на водоснабдувањето и во чест на Светскиот ден на водите.